Почитуван Мино, ви благодарам на репликата. Морам да ве потсетам. Јас и вие излеговме со програма пред граѓаните, во кој велевме дека ќе имаме и ќе работиме на квалитетно образование. На квалитетно образование. Кога зборувате за квалитет на кадри, ние ветивме дека ќе направиме реформа на сите педагошки факултети. Кога зборам педагошки факултети, не зборам само за педагошките академии, за сите факултети што продуцираат кадар за наставници. Владеачкото сега мнозинство, тогаш опозиција 2016 година, тука правеше политички циркус на оваа тема, а сега им се удри од глава. Знаете ли што гласавте пред 6 месеци во јули или август оваа година? Кога зборувате за квалитет на кадри, визави нивното вработување во образование. Гласавте дека предност за вработување имаат оние кадри што имаат поголем просек на факултет. И тоа е многу добро вака да го слушне човек. Но, тоа е така во другите држави во кои што сите универзитети и факултети се поредени по Шангајска листа. И се знае квалитетот, што значи да се заврши на Јейл, на Кембридж, на Оксфорд, се знае што значи да се заврши, да не спомнам некои други факултети. Е, кај нас сега, предност имаат оние студенти што завршиле или кадар што завршиле на факултетите кои што сигурно, ако се рангираат на таа Шангајска листа, ќе бидат 1000 места под оној што завршил на друг факултет. Е, тоа е проблемот, вие тоа гласавте, го гласаше парламентарното мнозинство, а го протна министерот без заменик министер за тоа време. Реплика, пратеникот Велковски Димер.